Пешаците на најпопуларната пешачка патека во Штип се во ризик. Таму сѐ почесто може да се забележат велосипеди, мотори, но и автомобили. Обидот овој исклучително рекреативен дел да се претстави во сообраќајот е документиран, бидејќи револтиран гледач за телевизија Стар и достави снимки на кои се гледа несовесност без граници. Дека не станува збор за изолиран и единствен случај потврдуваат и пешаците рекреативци. Значи, други денове велосипедисти возат и овие моторџии, а и некои со возила одат. Велосипеди нон-стоп е. А со помошен мотор и со скутери не би требало. Од локалната самоуправа на Штип велат дека големата неодговорност на поединци ги иритира и нив. Јавното претпријатие Стипион 2011 на барање на општина Штип ги дислоцираше претходно поставените бетонски бариери на пешачката патека кај населбата Осми ноември, поради вршење на дезинсекција и дератизација во тој дел од градот. Следното вршење на дезинсекција и дератизација ќе се случи на 1 август и потоа истите бетонски бариери ќе бидат вратени назад за непречено движење на пешаците. Сепак, сообраќајниот ред е работа на полицијата, која овде понекогаш може и да се види. Оттаму во врска со овие инциденти велат. ЦВР Штип ќе спроведе ригорозни контроли на пешачката патека покрај Брегалница во Штип за да ги заштити пешаците. Сите лица затекнати со било каков вид превозно средство ќе бидат казнети согласно сообраќајните прописи. ЦВР Штип апелира на максимална совесност и одговорност до граѓаните кои од било кои мотиви управуваат моторни возила на пешачката патека. Впрочем, јасно поставените сообраќајни знаци треба доследно да се почитуваат, за што ЦВР Штип презема соодветни активности. Стои во соопштението од ЦВР. Секако, полицијата не може секаде да стигне ако кај граѓаните не функционира одговорноста и совеста, но добро би дошла и некоја казна повеќе. Па слушај, нека почнат од 50 евра. Малку по џепот нека ги ударат, пополека, пополека ќе се освестат. До 50 евра максимум. Така е предвидено по законот. А сега ако ги зголемуваат, тоа си е нивно. Па испод 100 евра, испод 100 евра, пошто ние сме малку некултурен народ и треба казните, значи казните ќе си влијаат на своето.